Новата работна седмица ја отпочнавме со претежно сончево, стабилно и релативно потопло време. Слична временска состојба не очекува и во текот на утрешниот ден, со тоа што во текот на утрешниот ден ќе уживаме во попријатна временска состојба и повеќе сонце. Во најголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно сончево и стабилно време. Во текот на денот ќе имаме слаб ветер од променлив правец. Утринската температура и утре ќе биде релативно ниска, односно на повеќе места ќе се спушти под нулата, но затоа пак имаме благ пораст кај дневната температура. Скопје утре со утринска температура од -6 степени, дневна прогнозирана температура до 14-тиот степен, Велес 13, во Тетово 12, Маврово во утринските часови со утринска температура од 8 степени под нулата и дневна температура до 7-миот степен. Во Крушево дневната температура 8 степени над нулата, во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура околу 10-тиот степен, Прилеп и Битола 11, во Дебар утре дневна температура до 13-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата, во утринските часови со утринска температура некој степен под нулата, но пријатна дневна температура во Гевгелија до 16-тиот степен, Демир Капија и Дојран 15, Струмица и Кавадарци 14, Радовиш утре со дневна температура до 13-тиот степен. И во Берово наутро ќе биде студено, со утринска температура од -8 степени, дневната температура до 9-тиот степен, во Свети Николе 13, како и Виница, Штип утре дневна прогнозирана температура до 14-тиот степен. И во текот на денот среда не очекува претежно стабилно време, сончево со мала до умерена локална облачност, утринска температура во интервал од -4 до 2 степени, додека дневната ќе биде во интервал од 11 до 17 степени. Е, веќе во четврток повторно потпаѓаме под влијание на нов влажен воздушен бран кој ќе ни донесе промена на временската состојба, ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, а на повисоките планини врнежи од снег. Во четврток имаме благо опаѓање кај дневната температура која ќе биде во интервал од 7 до 15 степени, а поради северно воздушно струење во петок не очекува потполна промена на временската состојба, претежно облачно време со повремени локални врнежи од дожд и снег и значително опаѓање кај дневната температура која ќе се движи во интервал од 3 до 9 степени. Со оваа информација се одјавуваме, ви посакувам убав остаток од денот. Пријатно.